Како што веќе знаете, секое утро прво вклучуваме барем двајца градоначалници од општините низ републиката да се информираме околу тоа како тие се справуваат со коронавирусот. Прв на линија треба да го имаме градоначалникот на Делчево, Горан Трајковски. Добро утро, господин Трајковски. Добро утро. Како сте денеска, како се справувате со коронавирусот, па и со целиот овој период на изолација? Тековно, секојдневно во изминатиот период, како зафати оваа криза, така и денес, првите координации, првата работа која што ја вршиме секојдневно кога доаѓаме на работа, тоа е за координирање за справување со коронавирусот и мерките кои што секојдневно ги преземаме, за да можеме во што поголема мера да ги заштитиме нашите сограѓани на територија на општина Делчево. Така да, оваа криза не само во нашата општина, во нашата држава, во целиот свет, е нешто непосакувано, ново, за кое што мораше да бидеме организирани, веднаш да оствариме некои мерки кои што ќе бидат во помош за спречување на ширењето на овој вирус. Направивте така ли... да, до сега Делчево, мислам дека успешно се справува и очекувам така да биде и понатаму. Направивте ли дезинфекција на јавните површини низ Делчево и дали имате се што ви е потребно во смисла на средства за дезинфекција, па и она заштитна опрема која сега станува задолжителна, маски, ракавици? Така, да. Дезинфекција вршиме секојдневно, по одреден план. Значи, уште во на почетокот на кризата, кога се формира главниот кризен штаб во државата, и по првите насоки кои што произлегоа од нивниот состанок и ние како општина, јас како градоначалник, ја сфативме оваа сериозност и комплексноста на ситуацијата во која што се наоѓаме. И после одржаниот состанок на општинскиот кризен штаб, односно штабот за заштита и спасување, ги донесовме првите мерки и при тоа набавивме преку јавното комунално предпријатие во Делчево, се набави пола тон хлор, и со екипи од територијалната противпожарна единица започнавме со дезинфекција на улиците, на тротоарите и во градот и во селата, на сите оние детски игралишта кои што ги има, но и дезинфекција на сите влезни врати, пристапни патики до маркети, аптеки, до сите институции во овие стамбени згради кај што живеат луѓе во внатрешноста, приватни здравствени ординации, здравниот дом Гоце Делчев, сето тоа го дезинфицираме секојдневно. Исто така, бидејќи и општина Пешчево немаат соодветни возила, мислам територијална противпожарна единица, нашата територијална противпожарна единица оди во Пешчево, така да и таму вршиме помош околу дезинфекцијата на нивните тротоари и улици. Дали, исто така имам, да. Дали граѓаните на Делчево ги почитуваат мерките во смисла на полицискиот час? Еве пред нас е повторно еден продолжен викенд, 1 мај, денот кога сме навикнати, можеби ако не да маршираме, тогаш да одиме некаде на скара, како ќе влие ова, дали ќе успеат жителите на Делчево да го испочитуваат овој продолжен и овој продолжен викенд? Јас верувам дека ќе биде така. Еве, пред кратко време имавме исто така голем празник, Велик ден, во кој што имаше поголеми рестрикции од вообичаеното. Така да во тој продолжен викенд со рестрикции на движењето, забраната за движење, која што беше во подолг временски период, во Делчево немавме некои поголеми проблеми. Имаше 5 прекршители на забраната за движење во целиот тој викенд, така да верувам врз основа на тоа дека и во предстојниот продолжен викенд за првомајските празници, дека граѓаните ќе бидат на висина и веќе имаат сватено сериозноста на ситуацијата, дека само оваа социјална дистанца е таа која што може да не сочува сите нас од овој вирус COVID-19. Господин Трајковски, ви благодарам што одвоивте време да не избрифирате за состојбата во денешното издание на утрински брифинг. Ви благодарам и на вас. Еве, и до сега немаме ние во Делчево заразени, се надевам дека ќе остане и понатаму исто така, односно оваа мирна епидемиолошка слика
и посакувам и во целата држава, и во целиот свет оваа криза да стивне и успешно да се справиме со неа. Така, и ние посакуваме исто така Делчево да остане со нула заболени. Благодарам уште еднаш, тоа беше градоначалникот на Делчево, Горан Трајковски.